Коле Чашуле, кој што у неговата емисија Седмица пред два-три месеци се обраќаше на нас, недобронамерниците, кои што сме биле исплашени од новата администрација на Трамп и не знам кого сме бранеле, да го прашам, абе, кај е Трамп? Што од врските помеѓу Мицкоски и Трамп? Колку инвеститори дојдоа? Дали нешто се промени? Дали од неверојатната историски најголема близина помеѓу двете држави или двете администрации на Трамп и на Мицкоски, Македонија придоби нешто? Дали се укина бугарскиот договор? Дали се укина Преспанскиот договор? Дали се врати името? Ништо. Бетмен да го прашам. Поминаа три месеци. Како викаше? Ќе видиме за два-три месеци. Ајде да оставиме време да видиме за два-три месеци. Да видиме, ќе видиш, еве, од кај знаеме. Одма сега, не може тоа одма, тоа иде вака, така, онака. Добро, ајде да го оставиме. Добре, ве, го оставив. Шо има од тоа? Господине, архитект улетан у политика и у новинарство? Што има од тоа? Еве, оставив. Не го зборев. Еве, што од тоа излезе? Дали дојде некој инвеститор? Дали ни ги намалија царините? Дали не ни ставија царини? Дали вработија американските фирми дополнително илјадници луѓе? Дали администрацијата на Трамп му помогна на администрацијата на Мицкоски да го смени, да го врати старото име? Што добивме? Ништо. Ти забораваш.